Тутунопроизводителите не треба да бидат загрижени. Годинава ќе биде постигната највисока просечна откупна цена на тутунот. Владата е во постојана комуникација и со откупувачите, а и со тутунопроизводителите и нема да дозволи македонските тутунари да бидат разочарани, порача денеска од Прилеп ресорниот министер Цветан Трипуновски, кој беше во посета на откупниот центар при тутунскиот комбинат. Досега, до вчерашниот ден, се откупени 1.400.000 килограми со просечна цена од 374,30 денари. Истиов е исплатен негде околу 45% према земјоделците. Јас само сакам да упатам една јасна порака до сите тутунопроизводители дека оваа година ќе бидат многу позадоволни од минатата година. Просекот кој што ќе се постигне на ниво на држава ќе биде поголем од минатогодишниот просек. Едноставно, ние како држава никогаш и како министерство нема да дозволиме да има разочарување како во минатото. Исто така, во последниве денови, полека но сигурно, на интензитет добива и самиот тек на откупот. За сега нема забелешки за некакви неправилности при проценката, уверуваат и од надлежниот инспекторат и од Сојузот на тутунски здруженија. Вкупно пријавени 287 пункта, од кои отворени се 280, уште седум пунктови не се отворени, ќе бидат наскоро отворени. Откупот се следи тековно, за сега инспекторите се на терен, нема никаков проблем. Состојбата на терен е многу поповолна во споредба со почетокот, ради тоа што е многу зголемена динамиката, а за зголемување на динамиката, па, помогна временските услови. Како што гледам и на терен, она од производителите се задоволни. Во моментов сето се купува на прва класа, нема одбитоци. Она успеавме да договориме со да нема класи, значи да оди сето на прва класа. Според министерот Трипуновски, заради преполовувањето на произведениот род, интензивно се работело и на унапредувањето на стратегиите за зачувување и стимулирање на тутунопроизводството, како би се спречило преориентирањето кон одгледување на други култури. А тоа е важно и од социјален и од економски аспект за нашата држава, посочи Трипуновски, при тоа додавајќи дека и висината на субвенциите спаѓа во тој партнерски договор.